Ние сме за единствена Македонија и за членство во НАТО и ЕУ, порача премиерот на Бугарија Бојко Борисов на денешната средба со македонскиот премиер Зоран Заев. Заев и Борисов денеска навестија нова етапа во односите помеѓу Македонија и Бугарија и преку заеднички иницијативи како именување на улици во Скопје и Софија по Желјо Желев и Борис Трајковски, како и заедничка посета на споменикот на цар Самуил. Стопирана е изградбата на автопатите Миладиновци Штип и Кичево Охрид. Причините се ненавремено решен имотно-правни односи, додека кај патот Кичево Охрид има изместување на трасата. Еврокомесарот за проширување и соседска политика Јоханес Хан во понеделник доаѓа во Македонија, каде што на седница на владата ќе му бидат презентирани реформските приоритети. Во вторник на конференција на МАНУ доаѓа и Прибе, експертот кој што ги подготви итните реформи во 2015 година, а од кој што произлезе и Пржинскиот договор. Денеска е светскиот ден на бегалците. Обединетите нации информираа дека до крајот на оваа година рекордни 65,6 милиони луѓе биле принудени да ги напуштат своите домови.